Матурантите од Штипскиот регион денес имаа можност да се запознаат со програмите и условите за студирање на Универзитетот Гоце Делчев, со промотивни материјали, разговор со наставниците и со актуелните студенти на УГД, посета на 12 факултети и 3 академии. Потенцијалните студенти се запознаа со студиските програми, условите за студирање, со кампусите и можностите за вклучување во истражувачки, студентски, спортски активности, за учество во програмите за студентска размена и посета на познати светски универзитети. Година во Универзитетот Гоце Делчев очекува над 2000 нови студенти за кои се акредитирани сите постојни студиски програми, но има и нова понуда. Нашиот аналитички центар што постои во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ги има сите согледувања во поглед на бројките што може да бидат во системот на високо образование на Република Македонија и ние се надеваме дека ланската бројка околу 2300 студенти ќе биде реална бројка за УГД Штип. Сите студиски програми се реакредитирани и од оваа година се нови акредитирани студиски програми во поглед на она што значи обезбедување на студиски програми кои значат вработување и вработливост и она што значи голем поврзување на нашите студиски програми со стопанството и со индустријата. Освен во Штип, отворени денови УГД во наредната недела ќе има и во Струмица, Кавадарци, Прилепи, во Скопје. Сите средношколци во своите завршни години заедно со своите наставници ќе имат прилика да ги видат можностите кои што постојат на универзитетот. Тоа се можности од аспект на студирање, но и можности кои што може да и се случат на студентите во текот на студирањето. Значи станува збор за нивните можности за Еразмус програмите, станува можност за нивните културни спортски активности кои што ќе се случуваат, станува збор за нивно вклучување во делот на центрите кои што ги има универзитетот, тоа е центарот за односи со јавност и трите оддели внатре за маркетинг, за протокол, универзитетското радио и телевизија. Значи универзитетот се обидува не само да ги понуди можностите кои што се за студирањето, туку и она што представува студентски живот и квалитет на студирање во тие 4 години на универзитетот во Штип. Универзитетот Гоце Делчев е една од двете водечки високообразовни државни установи во Македонија, истакна ректорот Боев на промоцијата во Штип. За доближување на факултетите на овој универзитет до матурантите, во мај се подготува голем културен хепенинг во неколку градови во државата.